Викендот езерото Градче е збогатено за 185 килограми млади единки крап во присуство на заменик министерот за земјоделство, шумарство и водостопанство Цветан Трибуновски, како и членови на спортско-рекреативното друштво Кочански рибар, во саботата се изврши порибувањето на градче. Подмладокот крап е обезбеден од Рибоцентарот Акватика од Неготино, истакна заменик министерот Цветан Трипуновски. Се наоѓаме на акумулацијата рекреативна зона Градче, каде што извршивме порибување со 185 килограми подмладок на крап. Подмладокот е обезбеден од Репроцентарот Акватика, кој што исто така поседува и здравствен сертификат. Во присуство на инспекторот беше порибено оваа акумулација, која што ќе значи зачувување на рибниот фонд и едноставно одржување на оваа екосистем во целиот овој, нели, целата акумулација, што допринесува за нормално рекреативен риболов и цело она што значи љубов кон рибарството. Ваквите порибувања во иднина ќе бидат и во другите акумулации, се со цел за задржување на рибниот фонд во Република Македонија. Ова е прво порибување за оваа година, на истото присуствува и носителот на изборната единица 3 на ВМРО-ДПМНЕ Драган Ковачки, кандидатот за пратеник од ВМРО-ДПМНЕ Миле Левков и градоначалникот Љупчо Папазов, кои заедно во водите на езерото Градче пуштија подмладокот на крап.